На патиштата во Охридско струшкиот регион гинат луѓе. Во само два дена, во сообраќајни несреќи, животот го загубија две лица, а седумина тешко повредени завршија во болница. Вчера вечер околу 19 часот и 10 минути на магистралниот пат Охрид-Кичево кај Подмолје загина 40-годишен жител од Охридското село Мешеишта во сообраќајка помеѓу патничко возило Citroen Xara управувано од кичевчанец и мопед без регистарски таблички кој го управувал сега починатиот. Само еден ден предходно, на 6 ноември, рано утрото на магистралниот пат Подмолје-Струга, едно лице го загуби животот, а петмина се здобиле со тешки телесни повреди. Сообраќајната незгода се случила помеѓу автобус со охридски регистарски ознаки и патнички автомобил Шери со струшки ознаки, управуван од сега починатиот. Истата вечер во Струшко се случи уште една сообраќајка, во која две тешко повредени лица биле пренесени во специјалната болница Свети Еразмо. И покрај бројните сообраќајни несреќи на оваа делница, случени изминатиот период во кој имаше и жртви, возачите се однесуваат несовесно. Основна причина за случените сообраќајни незгоди најчесто е пречекорување на дозволената брзина, управување под дејство на алкохол, како и претекнување на недозволени места, велат од СВР Охрид. Одредени учесници во сообраќајот и понатаму не ги почитуваат основните правила и прописи во сообраќајот, флагрантно ги кршат одредбите на Законот за безбедност во сообраќајот на патиштата и покажуваат елементарно непочитување на правилата за безбедно управување и движење во сообраќајот. Инако и пред околу половина месец едно лице загина, а петмина други беа тешко повредени во сообраќајка што се случи токму на овој критичен патен правец во близина на манастирот Свети Еразмо.